Е, се наоѓаме во студиото на Универзитетското радио и многу ми е драго што имаме еден ваков гостин денеска заедно со нас за да го представиме пред студентите, пред нашите слушатели, пред оние кои што не следат на интернет, председателот на Универзитетското студентско собрание Мирко Наджаков. Мирко, добре дојде во студиото. Благодарам за поканата. Најпрво честитки за изборот. Неодамна се случи овој избор. Кога се случи, како се случи, малку повеќе за тоа? Овој избор се случи на 29 јануари оваа година. Најпрво вака ќе почнем. Значи, според новиот закон за високо образование, оваа година за прв пат на целата територија на Република Македонија и сите универзитети се формираат факултетски студентски собрани. Так. Тоа до сега не функционираше. На тој начин туку беше имаше студентски парламент, кој што беше организиран како сдружение на граѓани. Според новиот закон за високо образование се формираат, како што кажав, на секој факултет студентски собрания и тие студентски собрания имаат по 10 членови. Тие студентски собрания имаат секој свој председател, односно секој факултетско студентско собрание се избира само свој председател. И потоа на првата конститутивна седница на факултетското студентско собрание се избираат по 20 представници во универзитетското студентско собрание. Како што кажав, тоа се случи првата конститутивна седница на изборите на факултетските собрания. Да, се случи првата конститутивна седница на универзитетското собрание, беше на 29 јануари ова година. По фер и демократски избори, тајни избори пред се, како легитимен представник на студентите, односно легитимен нов председател на Универзитетско собрание, бев избор в јас. Имаше други кандидати? Да, имаше други кандидати. Бевме вкупно 5 кандидати за председател. Изборот одеше во два круга. Значи, на првиот победивме јас и еден Стефан Коцев од медицински. Да. Со тоа што ние 20 одевме во втор круг и повеќе гласови имаше, да. Така, која ќе биде улогата на Универзитетското собрание, да поясниме уште еднаш, иако тие работи ги зборувавме? Улогата на Универзитетско собрание ќе биде да ги представува и застапува студентите на овој универзитет. Што значи тоа? Тоа значи дека секој кој што сака, например, да организира симпозиум на надпревар, да оди на семинар или да организира семинар, сето тоа ќе го бара преку Универзитетското студентско собрание, со тоа што ние финансиски ќе му обезможиме тоа да се случи. Инаку во рамките на изборот на вашите за председател, поднесувавте програми, што беше предвидено конкретно во твојата програма со оглед на тоа дека сега ти си избран, што го предвидува значи, твојата програма? Во програмата беше предвидена плаќање на студентите за практикантска работа. Тоа е нешто ново до сега, што се нема го никој предвидено. Тоа беше моја иницијатива. Тоа значи дека секој кој што ќе оди на практикантска работа за време на студиите, бидејќи таа плата на практикантска работа е многу малку, мислам дека меѓу 50 и 100 евра. Значи, за да ги мотивираме студентите да работат, да се образуваат и да стекнуваат практикански вештини уште за време на студирањето, јас во мојата програма предвидов финанси за секој што ќе сака да оди на практиканска работа за време на студиите. Во соработка со генералниот секретар и ректорот и проректорите, рекол дека ова ќе биде изводливо само доку се најде законска основа. Значи, мојата програма беше така предвидена, но тие сега ќе треба да формираат правна комисија и да се најде законска основа дали ќе може Универзитетското студентско собрание да поддржува практиканска работа на студентите. Што би значило тоа практиканска работа? Сека дека што од на пракса, така? Да, има задолжителна пракса, така? Нема задолжителна пракса, која сака, еве, например, на мојот факултет на правниот, овој зимски распуст се беше организирало платена практиканска работа во судот, кај извршител, кај адвокат, кај нотар, и беше околу некаде 50 евра. За жал, за огромно... Кој ги плакеше до сега? Мислам дека самите адвокати... Ага, самите институции. Значи, за жал, на разочарување на сите, не се беше пријавил никој. Тоа е...
катастрофално, така што мојата програма ќе се базира на тоа за поддршка на студентите да се стекнат со практикански вештини уште за време на студирањето. Предпоставам дека има и некои други сегменти кои што треба да се занимава организацијата. Што е она што итно и ургентно сметате вие дека е најголем предизвик за вашата организација? Нашата организација мора да биде гласна. Најпрво, студентите мора мораме да го слушнеме гласот на студентите и да ги представим пред соодветните активни чинители во овој процес. Како ќе го сториме тоа? Како ќе бидете гласни? Еве, ние ви даваме тука просто. И тоа претпоставувам дека имате и некои други идеи. Борењето за правата на студентите најпрво започнува од распишување конкурс за студентски правобранители. Што значи тоа? Најпрво, кога ќе се објави мојот нов статут и мојата нова програма во универзитетскиот гласник, во најбрз можен рок, не знам точно колку ќе биде тој рок, треба да се распише конкурс за студентски правобранител. Од студентскиот правобранител ќе почнуваат сите, целата заштита на студентите ќе биде во студентскиот правобранител, затоа што се среќаваме со многу нерешливи проблеми во студирањето кои што нема кој да помогне. Тоа е мојот план и програма да се веднаш објави конкурс и ги повикам сите студенти да се запишат да се пријават на овој конкурс за избор на студентски правобранител. Со тоа што ќе има и заменици студентски правобранители на сите факултети според новиот закон. Така што ќе постои главен и под него подреден факултетски, универзитетски, слично како што функционира и ова. Што се однесува до долгорочните цели, кои се долгорочните цели на организацијата? Заради тоа што ова е нов начин на функционирање, претпоставувам дека еден од предизвиците ќе биде самото универзитетско собрание да биде функционално. Функционално, што значи тоа? Мојата програма ќе биде насочена кон помагање на студентите, организирање на симпозиуми, организирање на студентски семинари, поголема активност на студентите додека се студенти. Значи, не да имаме, да не биде монотоно само да одиме предавања, колоквиуми, испити, да се случуваат некои семинари, организации, патување во странство, надпревари да се организуваат, тоа ќе биде главните цели на ова универзитетско студентско собрание, на која чел сум јас и зашто јас ќе се залагам, ќе се залагам за организирање на вакви настани. Има ли интерес кај студентите? Активни ли се проявуваат ли проактивност во смисла да членуваат во некои од телата и органите? Заради тоа што според законот и според оно што го знам се формираат и факултетски собранија, таму има председателства, меѓутоа има и некој комитет за чест, ако не се лажам, морал, етика, не знам, некој така се викаше, кој што има ли студенти кои што проявуваат интерес да бидат дел од ова? Значи, вака. Студентите проявуваат интерес да бидат, право ќе објаснам, значи, секое факултетско студентско собрание треба да избере двајца представници во наставно-научните совети на своите факултети. Значи, има интерес за ова позиција, со тоа што овие двајца представници во наставно-научните совети ќе бидат дел од носењето на одлуките на самите факултети. Што значи дека имаат влијание и моќ? Имаат влијание и моќ да донесуваат одлуки и да разговараат за сите проблеми на самите факултети. Потоа, треба тројца студенти од универзитетското студентско собрание да одат во најголемиот орган на универзитетот, тоа е универзитетскиот сенат. Таму ќе бидат тројца студенти со тоа што таму членуваат двајца професори од секој факултет на универзитетскиот сенат, сите проректори, ректорот и плюс троица студенти. Исто така, имаат право на глас? Имаат и секако право на глас, и право на збор, и право на мислење, и подеднакво учество, како и сите други членови. Така што законот е демократски, да се разбереме, многу права дава на студентите и на тој начин да се слушне нивниот глас пред јавноста и пред самиот универзитет и пред сите активни чинители во овој процес. Не ми кажа дали се активни студентите, дали има интерес од нивна страна? Има интерес. Има интерес од нивна страна.
студентите, например, имав прва конститутивна седница на универзитетското собрание, така што сите некако доваја со идеи, па ајде да направиме ова на нашиот факултет, ке има, еве на мојот факултет има правнијада, па тука има економијада, па агрономијада, ајде да се организираме, уште веднаш се осеќа таа позитивна енергија. Одлично. А каде студентите можат вас да ве најдат, председателите, тебе лично или генерално представници на универзитетското студентско собрание? Значи, канцеларијата на универзитетското студентско собрание се наоѓа во економскиот факултет, така што јас секој ден сум таму, слободно студентите можат да дојдат, да се консултираат, да предложат нешто што имаат, да видиме што може до тоа да се организира, така што во економскиот факултет сум, секој ден од 8 до 4, кој сака може да дојде, да предложи било каква идеја и да во однос на моите ингеренции да помогнам во тоа што можам. Да објасниме што студентите можат да речам во однос на нивните проблеми, што може да адресираат кај вас, а што е оно што вие не можете да го решите, да речам. Па тоа што не можеме да го решиме е оценките на студентите, да. Знаете. А за тоа најмногу може би се жал. Да. Па до сега јас не знам како е било, јас на сега бев избран пред 2 недели. Уште немам ни такво барање стигнато, но од претходните искуства знам дека имаш и нешто такво, но ние немаме надлежност во тоа. Секој студент треба сам да учи и да стекнува знаење и да полага испити без никаква помош, нели? Апсолутно. Апсолутно. А зборувавме пред почетокот на овој разговор дека имаш идеи и за вклучување на студентите во медиумите на универзитетот, за повеќе да се слуша нивниот глас, формирање или рестартирање на весникот. Докаде е тука тоа? Пред 3 до 4 години функционираше еден весник на Ехо, на Сикше Ехо. Негов ментор или раководител, јас уште не сум бил ни студент, тоа што мислам, беше Андон Мехошев, тој е на катедрата за новинарство. Така што ќе се обидам да повторно да зажива овој весник, со тоа што студентите, секаквите мислење, да се слушне гласот на студенти преку овој студентски весник и ќе се залагам за да повторно се објави и да биде во функција на студентите под менторство на професорот Андон Мехошев. Уред, Мирко, ти благодарам за овој разговор. Универзитетското радио, телевизија, портали и весници ти се отворени и вам и вашата организација да се слушне мислењето на студентите. Се надевам дека ќе се работуваме.